Млада жена, здрава, без никакви компликации во бременоста, секако ќе се породува на природен начин. Царскиот рез или безболниот порогај со примена на епидурална анестезија следи доколку во текот на породувањето има импликација или процесот се издолжи. Австралија како земја со развиена и напредна технологија и медицина, сепак го преферира породувањето на природен начин. На секоја бреме на кога ќе дојди на првата визита на околу 8 до 10 недели и давам пакет од нашиот колеж што се тие за се има, се е тоа што го викаме ние evidence based, се е медицински оправдано, не е што слушаат луѓето од кој ќе одат на маникир, на педикир и на фризер. Обично прво тоа те прашуваат за болки, како да се поможи со болката во текот на порогиот. Исто и јас и разговарам со нив. Некои има ке речат, јас сакам царски ресот и ми е страф од болките. И јас, нормално, не сме на пазар, морам јас да ја кажам не за што е поубаво за неја. Не само одма да закажеме царски рез да направиме операција кај млада здрава жена што нема потреба да се направи царски рез. Царскиот рез се применува само во случај кога тоа е необходно, кога животот на мајката и бебето се во опасност, дури тогаш се пристапува кон оваа метода. Епидуралната анестезија е нормално на крајот, кога веќе стварно не може да издржат или ако малку е побавен порогиот. Ние имаме во секој ден, така ни е направено во нашата приватна болница, јас најповеќе пораѓам во Сен Винсен, Свети Винсен приватна болница. Имаме, ние нормално си сме акушерите, секој за својот пациент, ама болницата има организирано приватни анестезиолози да се на повик. Од 7 до 5 се на оделење, има елективни царски резови или елективни епидурали, ако сакат, ако некој има индукција, или па за ургентните епидурали, кога сакат жените. Тоа е по нивна желба. Јас им кажувам, тоа е твоја болка, јас ти препорачувам да видиш како ќе биде, а не уште одма да се речеш, морам кој ќе одам епидурал. Нема потреба одма. Принципот на добивање контракции, следење на срцевиот ритам на бебето и следење и губење на плодовата вода се исто применливи кај нас. Она што овде недостасува е едукација на родилката за време на бременоста, што во Австралија пак е регулирано од првиот преглед на гинеколог, кога пакет со информации добива за да се информира. Во болниците, тим од гинеколози, акушери, анестезиолози и бабици држат антинатални предавања за идните мајки. Им објаснуваме за инструментално поредување, за форцепс, вакуум, за епизиотоми, ако сака калична се породи, нажалост тоа не пара го има сега, се што е карлично веќе се прави царски рез со години, освен ако се дојди веќе добива напуни за породување, или ако е некоја закажена за царски рез и почнуваат болки, а мора да се, дали има плацента превија или било која друга акушерска индикација за царски рез, тогаш во ургентно ќе направиме. Но и покрај инсистирањето на гинеколозите за природен порогај, сепак изборот го прави мајката.